Втора среќа за Штипскиот праволигаш Брегалница. Обштината распиша нов оглас за продажба. Предмет на јавниот повик е продажба на 250 обични акции собственост на општина Штип во Друштвото за спортски дејности Брегалница 2008 АД Штип, што представува 100% од вкупните акции на друштвото. Вкупната вредност на акциите во друштвото е минимум 25.000 евра, односно 100 евра по акција. Продажбата ќе се изврши по пат на јавно надавање со поднесување на затворени понуди. Јавниот повик за продажба на акциите се смета за успешен и во случај ако биде доставена најмалку една понуда. Конкурсот ќе биде објавен и на англиски јазик за некој ден во ТЕД, која е службено гласило на Европската Унија. Кој ќе биде основниот критериум за продажбата на клубот? Основен критериум за избор на најповолна понуда ќе биде на високиот понуден износ во минимум годишно вложување за временски период од 10 години, при што понудениот износ не може да биде понизок од 300.000 евра, потребни за покривање на трошоците за плати, котизации и премии. На предходниот оглас се јави само еден понудувач, но понудата не беше отворена, зашто беа констатирани прекрашувања на постапката, поради што целата постапка се спровидува од почеток. Продажбата на фудбалскиот клуб Брегалница многумине направи нервозни, што резултираше со напад на тренерот Јуксел Јесилова и оставки на председателот и член на бордот на директори на клубот. Инаку годишно одржувањето на клубот општината ја чини 300.000 евра. Поради притисок од Министерството за финансии за враќање на долгот кон ЕБОР од 1,3 милиони евра од кредитот изваден во 2002 година, Штип повеќе не е во можност овие пари да ги плаќа. Ова, но и слабите резултати на Брегалница, беа пресудни за донесување на одлука за продажба на клубот.